Добро, ние денеска се сретнавме со представници на така наречените останати или други етнички заедници, што е по дефиниција многу понижувачки, дискриминирачки наслов. Ова се луѓе кои што бројат 22.000 граѓани на Република Македонија од последниот попис од 2002, претпоставам дека сега ќе бидат и повеќе. Ова се луѓе кои што се полноправни граѓани на оваа држава, кои што имаат професори на факултет, општественици, бизнисмени и така натаму, и не гледам никаква причина и лично, но и идеолошки како социјалдемократска партија да тие луѓе се дискриминирани на овој начин. Се разбира дека барањата се можеби некому му изгледат крупни, можеби му изгледат скапи од буџетски аспект, но богатството на Република Македонија е во мултикултурното општество. И тоа е нашата главна, една од главните придобивки со која што треба да се гордеме и која што треба да унапредуваме. Да, мултикултурниот модел е скап, но тоа не значи дека секој граѓанин во држава нема право да си ги оствари своите културни и секакви потреби. Особено во делот на културата би сакала да се задржам, затоа што и преку нашиот модел за трансформација на јавниот радиодифузен сервис, и преку други активности, па дури привлекување на фондови од странство, овие луѓе и овие етнички заедници мора да си најдат своето место во општеството. Навистина е недолично да бидат дискриминирани, би рекол системски, затоа што во институциите не постојат. И оваа агенција која што формално постои е комплетно узурпирана од партиски структури. Нашиот предлог ќе биде на чело на таа агенција, покрај тоа што ќе има и буџетска оправданост и буџетски фондови за развивање на нивните потреби, да стои човек кој што е не само непартиски, туку експерт кој што ги разбира потребите на овие групи. Инаку што се однесува до преамбулата, се разбира дека за тоа има потреба од двотретинско мнозинство. Јас би бил најсреќен на светот кога би имала новата влада двотретинско мнозинство и кога тоа би бил најмал проблем да се промени. Се работи за два концепта, граѓански концепт или национален концепт. Или ќе има дека Република Македонија е држава на сите граѓани, или ќе се набројат, како што е моделот во Хрватска, сите етнички заедници, дури и таа кој што има само еден представник.